Меѓународниот ден на толеранцијата, 16 ноември, денеска беше одбележан во Националната установа Универзитетска библиотека Свети Климент Охридски во Битола. По тој повод беше одржана и завршницата на проектот „Книгата и библиотеката: мостови кон ненасилна комуникација меѓу младите“. Во библиотеката денеска беше презентиран и зборникот, кој беше изработен во рамки на овој проект. Токму промовирајќи ја таа толеранција, промовирајќи го ненасилството како начин на комуникација помеѓу младите, го завршуваме проектот со промоција на зборникот на трудови кои што произлегува од секојдневните активности на стручните соработници во училиштата. Имаме, значи, заокружување на проектот не само со тоа што велиме проектот е завршен, туку проектот доаѓа во една точка од каде што училиштата понатаму ја го превземаат главниот збор. Во рамки на овој проект исто така се одржаа и низа работилници, на кои голем број ученици беа обучени да прават врсничка дисеминација, така што сега самите ученици ќе го прошируваат знаењето поврзано со ненасилството. Можам да кажам дека овој планетарен феномен пулсира 24 часа и од тие причини посебно зборникот претставува една слика на реалноста и, со други зборови, тоа претставува педагошките идеи и пораки на стручните соработници во основните и средните училишта, нудат и решенија и начин на тоа како да се превенира, односно како упатуваат порака до најрелевантните стручњаци кои што треба да се вклучат во превенција на овие, односно на насилната комуникација и, со други зборови, да се движиме, односно да живееме во светот без насилство. Еден од начините да се реши проблемот со насилство и конфликтите меѓу младите е книгата. Токму затоа во овој проект беше вклучена и библиотеката, со цел младите да се едуцираат уште од најмали нозе.